недели по поплавите, вака изгледа населбата Прилепска во Кичево. Жителите и понатаму се соочуваат со тешки услови за живот. Според нив, состојбата на терен останува алармантна, додека институционалната помош била недоволна. Еве, селиштата уште водени да се фрлат. Ја ви се благодарам и ги молам луѓево кој како што имат за нашите браќа муслимани, па било кој да е, свекој донација за нас ќе биде добродојдена. Господа. Жителите изразуваат незадоволство од начинот на управување со ситуацијата од страна на надлежните институции, истакнувајќи дека сѐ уште живеат во мизерни услови. Тие наведуваат дека, и покрај елементарните потреби за храна, како помош им била доделена само паста за заби. Пари не ни даде, а средства не ни даде, ни даде олку вака пакече заби. Ами на ова, као вака на ова со забите, па кај ги имам тие забите? А ми дошел до заби. Абе, дојдоа еднуш, два пати, ништо ти кажав, ни дадоа по едно мало пакече за забите да ги миеме. А не те праша дали имаш облека, дали имаш јадење, дали имаш пиење, како си дома, кај ќе легнеш, ќе легнеш, ништо, ништо, ништо. А ние ништо немаме од дома. Ништо нема дома, све однесе поплавата, све. Значи, каландони ви носеа? Каландони ни носеа, да, да ги миеме забите. Да, па нас ни треба, све ти треба бе дома, нема ништо, све однесе поплавата, све. Ни душеци немаме, ни тие, како се викаат, чебиња, ни да се покриеме нешто. Како се викаат бе тоа, каучи, кревети, нема ништо, шпорети, фрижидери, све е тоа фрлено, еве се овде. Еве се. Иста е, и бетер е. Абе, немаме бетер ништо. Како го даваш да ги молиш луѓево, како питачи? Не е живот ова, ако немаш пример на градоначалник да слези долу, да ни го види талот. Ова вака све лом е. Знаете, не можеме да се онадиме. Черка ми ми донесе малце некои работи вака да се пера, да се прави талиштата. Еве, слободно, на раци што сум перела. А од муфтиството Кичево? Ни донесе јадење. Оние варои ни донесе. А дали машини за перење? Не уште. А ви треба тоа? Па, тоа најспремна работа ни е машината, фрижидер. Шпоре нема. Ќе донесеш, можеш утре ти некој батак, некој нешто, кај ќе ги клавиме? Нема, ене се све, онаму се све расипани. Имаме и натре уште расипано. Јас сум болна, операција од колку и сум праена. Не можеме ни да ги изваиме. Дојде малку черка ми од Прилеп да ни помогне да вадиме. Тоа е. Два камиона се тоа. Ја ви се заблагодарувам, шучур на Господ што идит некој вака да не посети. Господ да ви даде здравје, убајни. Ситуацијата е истата е. Немаме од никого помош, ни донесе, ама тоа не е од кај општината, тоа ни донесе овие нашите. Еден пакет ни донесе со јадење, со прашак, со масло, да се здрави, живи, брашно. Тоа од кај џамијата ни дадоа. А и вчера ни донесоа, вчера или завчера, не памтам, полуколор ни донесоа. Тие бараат надлежните институции да преземат итни мерки за подобрување на условите за живот и да обезбедат неопходна поддршка за семејствата погодени од поплавите. Направија, дојдоа тука, снимаа, видоа, заминаа и толку беше. И немаме ништо, ни ал, ни абер. Дома без јадење сме, без цигари сме, без пиење сме. Ова требаше да се даде помош уште од кога. Ова е трета недела веќе кај што фаќат. Значи, дома сме на цименто, вие дојдовте, снимавте, гледавте све и тие дојдоа, снимаа на цименто се, све што имавме, еве селиштата овде уште, тепиците се надвор. Ѓубрето што ти го собра? Ѓубрето, еве го овде. Некој ѓубре. Ова ѓубре ја не сум го донесол, реката го донесе. И како што го донесе, така остана. Овде змичи ни влагат во куќата и глувци. Им реков дента да го чистат, се направија будали. Нас ни реков само ова што е тука изваено надвор, го собра, тој си замина нагоре, уште ѓубриња имат. Ја сакам да ни се помага за сите, не само за нас. Село мало е во вода. Значи, ни дрва имаме, ни шпорети, ни машини, ни ништо живо, од општина ништо. Дојде тука тој човекот, видел кој направил некои работи, ништо не ни помогне. Браќа муслимани што ни бират по џамиите. Никој живо не ту дојде да рече, чекај, апчина, дали има некој болен, што немој да се, јас сум жена и детето ми е со епилепсија, стариот ми е со срце удар, инфаркт, јас сум операција, со мали деца, значи не можеме сами. И тоа социјално што го зедов, на 7-ми го зедов, и тој ми падна во вода. Влезе во вода и падна. Фактички ништо не правиме вака. Ако нема некој вака да ни помогне, од нас ништо. Не рачуна како куќина. Дека сме Роми или не знам како, како куќина сме. А сите исти сме пред Аллах џелешану. Ја ви се благодарам и сакам да ни помогна луѓево. Да се онадит овде, да се чиста луѓево, да ни се дајт помош толку што можит. Тој на градоначалник, треби дрва, треби брашно, треби за децава тоа средства. Пари никакви немаме. Ма, немаме ни Ништо, немаме, вака, од водата ми извадеа, пери, носи. Што имавме, исфрлевме. Знаете сами во иската. Не, ништо не сме информирани. Ништо не знаеме ние. Еве, ќе вносиме. Ни па некој ни кажа. Купиме леб. Црвен крст дали ви идел после тоа да ве посети? Не. Еднуш дојде овде кога тоаравме тие што имавме каучи, некои што беа све вода, и тоа беше све. Ама ништо не ни донесе. А ѓубрето го чистеа? Го чистеа. Го чистеа. Го чистеа, да. Со ѓубрето немате проблем? Немаме проблем со ѓубрето. Го чистеа све што имаше овде, зедоа кај мене три камиони се тоареа. Ако има нешто, да, имаме потреба. Што ќе ни донесат, убаво е за нас. Ние немаме ништо дома. Фактички, што ти фали во празна куќа, се знае све. А тука спиете, се собирате на една соба сите? Да, да те однесам да видиш кај спиеме, ти ќе се маниш, гледа. Еве, дојди баш да видиш. Све нешто што ни носат. Катастрофа. Луѓево, од Црвевци луѓево што ни донесоа, жив ми Господ. Еден кауч го кладовме, ја назем. Ја не лажала, ми е сведок.